30. септември 2017 година, почитувани гледачи, термин за саботното издание на вестите на КТВ Телевизија. Започнуваме со прилози поврзани со активностите на политичките партии во пресред на локалните избори закажани за 15. октомври. Денеска СДСМ е на средба со граѓаните во Тиквешијата. Закажани се митинзи во Росоман, Градско, Неготино и централен митинг на партијата во Кавадарци со почеток во 20 часот. Извештај од митинзите ке следите во наредните информативни емисии. Синоќа кандидатот за градоначалник на Кавадарци на ВМРО-ДПМН Митко Јанчев ги представи своите програмски определби пред жителите на урбаната заедница Слога во Кавадарци. Почитувани комши, роднини и пријатели, јас потекнувам од Кавадарци, но живеам во ова мало, односно во ова местна заедница. Значи комши сме тука, а и како дете тука сум пораснат, така да добро ги познавам и луѓето, добро го познавам и околината околу овде тука и сега ке шо говориме. Со проектот кој шо го имаме за винарија, односно за дистилерија, за решавање на грозјето, јас тука ќе направам една јавна дебата понатаки, нека се наближат деновите за избори, ќе ги викнеме сите лазари. Че ги викнеме и лазарските, односно винските кучи, као тиквеш и поголемите, че разговараме заеднички со лазарите, да видите дека таа работа е издржана и дека таа работа сварно ќе биде. Значи, вишокот на откупот на грозија ќе се реше за секогаш. Само треба добра волја, а нема зошто да нема. Со самото решавање на откупот на грозијето и визмите, и лазарите ќе си го решат проблемот. Визмите нема да имаат политички притисници, нема да имаат притисници од лазарите, а и вие лозарите ќе бидете релаксирани. Ќе си го дадете навремено, своевремено, таму кај што треба. Кај ќе направите договор, таму ќе го одесете. Купец мора да има, не смее да остане на нивото. Јас сакам да спомнам и неколку проекти кои што ги имаме ставено во програма, се однесуваат за местна заедница Слога. Уредување тротоарот на улица Авала со поплочување. Тоа треба комплетно се заврши во првата година од новиот мандат. Поврзување на улицата Праведничка со Желковец, со тампонирање за дозимото, а после тоа ја асфалтирај. Тоа било подолго хроничен проблем, кој што останато не е завршено. И стварно луѓето таму газат кал. Уредување на пешачка патека по Желков дол во должина од 100 метра спрема 14 мај, односно над Даташката пошта. Пешачка патека. Уредување на паркинг кај детската градинка и осветлување на дворот на градинката. Градинката ја гледаме сите, ја коментиравме тука заедно со вас, и моето детво е таа градинка и вашето оно. Значи градинката треба да не биде приоритетна, осветлена, уредена и безбедна. Да ја направиме да биде стварна градинка. Така. Довршување на тротоарот на улица Стражо Пинџер. Уредување на детско игралиште и други проекти. Се она што значи проекти за граѓаните на Слога и пошироко ќе ги решаваме и после изборите. Така да буџет има општината, треба добро да се насочат средствата. Домашински се изработат и да направиме тоа што треба. Да ја повикам на 15 во масовен број. Сите да излеземе да гласаме за бројот 13. И за кандидат за градоначалник, и за листа. Дајте ни доверба, че ја вратиме со доверба. ЛДП денеска во Кавадарци формира општинска организација. Официализирана коалицијата на ЛДП со СДСМ за предстојните локални избори. Жителите на Кавадарци знаат дека Либерално-демократската партија била најсилна партија во Тиквешијата и во Кавадарци, меѓутоа со текот на времето, со поделбите во партијата, структурата опаднала и партијата извесен период не функционираше. Еве денес се собравме повторно да ја обновиме партијата. Ќе имаме собрание ново на кое што Златко Колев ќе биде избран за нов председател на Либерално-демократската партија овде во Кавадарци и ќе ја води партијата. Воедно сме тука дојдени да му дадеме и целосна поддршка како партија на Бетијан Китев. Тој пред се ми е, еве, 3 години го знам во парламентот, заедно работиме како колеги претеници, на вистина станува збор за еден чесен работник човек, кој што сум убеден дека ќе го дај својот максимум за и ќе допринесе Кавадарци, на вистина се врати во Кавадарци животот и ќе направи многу работи во Кавадарци. Од тој аспект и лично и како партија го поддржувам и кавадарчани се среќни што на вистина имаат ваков кандидат за
градоначалник. Нашето мото е бизнесмените да си работат својата работа на најдобро што знаат бизнисот, а да ги остават политичарите да си сработат својата работа. И затоа уште еднаш велам, Либерално-демократската партија ќе го даде својот максимум во оваа кампања во Кавадарци да сработи за навистина Бетијан Китев да стане градоначалник на сите жители со цел Кавадарци и околинава, со селските населени места, навистина да го врати животот и да направи многу за овие жители. Благодарам од мене до председателот на Либерално-демократската партија господинот Горан Милевски. Еве уште една партија која што фактички од почеток ја реактивира својата партиска структура тука во Кавадарци и ни излегува во пресрет и ни дава поддршка. За мене е многу важна оваа средба која што денес либерал-демократите ќе имаат. Не само што ќе се стават во организацијски дел, од организацијска помош ќе бидат ставени и во од аспект на кадровска помош по победата на локалните избори. И што е до мене, ние и до сега сме имали една коректна соработка и мислам дека и со ЛДП тука на општинско ниво ќе водиме битка за интересите на граѓаните на Кавадарци. Едноставно, уште еднаш искажувам голема благодарност до ЛДП за тоа што безрезервно, бескомпромисно ми даваат поддршка и сум сигурен дека со здружени сили имаме многу повеќе шанси за поубедлива победа уште во првиот круг на 15 октомври. Од Општина Кавадарци со известување до јавноста за градежните активности околу одстранување на постоечкиот слој на асфалт на патот Возарци Брана Хетстиквеш. Од Општина Кавадарци локална самоуправа информираат дека деновиве се врши гребење на слој од новиот асфалт на делницата од локалниот пат село Возарци Брана Хетстиквеш. Гребењето се врши од страна на фирмата изведувач на реконструкцијата, а врз основа на извршената ревизија од страна на надзорот. Надзорот на овој проект го вршат овластени стручни лица од Европската унија како инвеститор преку Светска банка и представници на Општината Кавадарци. Како што објаснуваат од Обштината, при извршениот надзор се забележани недоследности во бараниот квалитет, при што е констатирано дека изведувачот поставил несоодветна подлога која одстапува од договорните обврски во делот на дебелината на асфалтната подлога. Затоа надзорот поднесе барање до изведувачот во законски определен рок и на собствена штета да изврши санација на нотираните пропусти, како би ја довел фактичката ситуација согласно одредбите од договорот помеѓу нарачателот и изведувачот на работите, стои во информацијата од Службата за односи со јавноста при Општина Кавадарци. Есенскиот панаѓур во Кавадарци ќе се одржи на 6, 7 и 8 октомври, петок, сабота и недела. Општина Кавадарци ги информира граѓаните на Кавадарци и регионот дека традиционалниот есенски панаѓур ќе се одржи на 6, 7 и 8 октомври, петок, сабота и недела. Локацијата останува непроменета. Штандовите на излагачите на панаѓурот ќе бидат поставени на булеварот Никола Минчев, поранешен Едвард Карделј, на потегот од кружниот тек кај новата автобуска станица до спојот со регионалниот пат Северен булевар обиколница. Се известуваат жителите на булеварот Никола Минчев дека на 5 октомври, најдоцна до 12 часот, е потребно да ги одстранат своите автомобили од улиците, како би го ослободиле просторот за поставување на тезгите на излагачите на есенскиот панаѓур. Воедно се известуваат сите граѓани дека булеварот Никола Минчев, или поранешен Едвард Карделј, како и булеварот Македонија, од спојот со улицата Орце Николов до булеварот Цветан Димов ќе бидат целосно затворени за сообраќај во деновите на одржување на есенскиот панаѓур. Велешката полиција поднесе кривична пријава против поранешниот командир на полициска станица во Велес. СВР Велес поднесе кривична пријава против ДГ 35 години од Велес, вработен во СВР Велес, поранешен командир на полициска станица од Обшта надлежност Велес, поради основно сомневање дека сторил кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување, несовесно работење во службата и уништување или прикривање на необработен архивски материјал. На 12 септември годинава во полициска станица Велес во метален сеф во канцеларијата на командирот е пронајдена службена документација за одземена возачка дозвола. Од извршените проверки е утврдено дека пријавениот во својство на командир не превзел службени дејствија кои бил должен да ги превземе за да се процесуира одземената возачка дозвола врз основа на правосилно судско решение и истата да ја проследи до надлежните служби,
за внесување на заштитната мерка, пошто настапила и застареност на извршувањето на прекршочната санкција. Исто така извршена е проверка на копии од две наредби за прекувремена работа за декември, кои биле заведени со ист деловоден број, а различен подписник. Од извршените проверки е утврдено дека пријавеното лице ја злоупотребил службената положба и овластување со тоа што на исти наредби се допишал на неколку од нив и наместо оригиналните наредби подпишани од началникот, изготвил и дал наредба да се изготват други наредби со истиот евиденцијски број, прикривајќи ја оригиналната наредба за прекувремени часови, пишува во билтенот на МВР. Започна имплементацијата на проектот Обштинско корисна работа. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска, директорката на Агенцијата за вработување на Република Македонија Билјана Јовановска и постојаната представничка на UNDP Луиза Винтон се обратија на одбележувањето на почетокот на имплементација на програмата Обштокорисна работа, која е дел од ревидираниот оперативен план за активни програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на трудот за 2017 година. Пред представниците од 39 општини кои имаа можност да дискутираат за новите оперативни насоки за реализација на проектите, како и да споделуваат искуства од програмата, беше речено дека заедно со општините, Агенцијата за вработување и UNDP и понатаму партнерски ќе имплементираат програма Обштокорисна работа и тоа со досега најголем обсек на ангажирани лица. Обштините дефинитивно се активираат. 39 селектирани обштини, од кои што 4 се нови што за прв пат учествуваат. Вкупно се ангажираат 466 невработени лица, кои сега ќе имаат можност да се стекнат со практични искуства и вештини, кои ќе им помогнат понатаму полесно да се вклучат на пазарот на трудот. Обштините ќе реализираат вкупно 102 видови активности од социјален карактер. Навистина импозантна бројка која јасно ја илустрира неминовната и насушната потреба од воведување на социјалните услуги и сервиси на локално ниво, подвлече во своето обраќање министерката за труд и социјална политика Мила Царовска. Оваа година за прв пат во програмата се воведуваат и посебни профили на ангажирани лица, образовни асистенти и лични асистенти на деца со попреченост во наставен процес. Вкупно 140 лица во 18 општини ќе работат директно со ученици во текот на образовниот процес и ќе даваат дополнителна подршка што досега им недостигаше на родителите и на семејствата. Исто така и оваа година, согласно ангажманот и интересот на ангажираните лица, ќе им се понудат професионални сертифицирани обуки од неколку области, што дополнително ќе се зголемат шансите за идно полесно вработување и трасирање на професионалната кариера на невработените лица. Над 10 милиони денари во 2015 година платени за даноци поврзани со животната средина. Во земјава во текот на 2015 година се платени даноци поврзани со животната средина во износ од 10.527,4 милиони денари, при што 16,4% повеќе отколку во предходната година. Според објавените податоци на Државниот завод за статистика, најголемо учество имаат даноците за енергенти со 64,6%. По што следуваат даноците за транспорт со 34,5% и даноците за загадување, како и даноците за природни ресурси поврзани со искористување на природни ресурси, вода, шуми, дива флора и фауна со 0,9%. Во 2015 година даноците составувале околу 1,9% од бруто домашниот производ, што е за 0,2% поени повеќе отколку во 2014 година. Од спортот, утре во рамките на 6-то коло од втората лига фудбалерите на Тиквеш на градскиот стадион во Кавадарци во дербито ја пречекуваат Штипска Брегалница. Утре се играат редовните кола во двете македонски фудбалски втори лиги. Во рамките на 6-то коло од втората македонска фудбалска лига група Запад, двојките за средбите кои што се играат утре со почеток во 15 часот се следниве. Евромилк за јази. Локомотива Лабуништа, Гостивар Велазерими, Новаци Македонија Ѓорче Петров и Струга Тетекс.
она многу поинтересна за нас, втора македонска фудбалска лига, група Исток. Средбите исто така се играат утре со почеток во 15 часот, а се среќаваат Саса, Кожув, Плачковица, Борец, Беласица, Победа, Валандово и Осогово, Хоризонт. Утре, недела, 15 часот, на градскиот стадион во Кавадарци, фудбалерите на Тиквеш ќе го одиграат дерби на преварот од ова шесто коло, бидејќи во Кавадарци доаѓа екипата на Брегалница од Штип. За нашите фудбалери има само две варианти. Прва е да ги повторат игрите против Победа Валандово и Борец од Велес, па така да загубат можеби со убава голема разлика, или евентуално да ги отстранат грешките кои што ги воочија на надпреварите со Борец и Победа Валандово, да се представат во многу подобро светло и на крајот заедно со кавадаречката публика да прослават уште една победа оваа сезона во втората македонска фудбалска лига, група Исток. Времето утре сончево со мала домерена облачност, утрото студено, преку денот малку потопло, максимална температура до 23 степени. Преодно на облачување со услови за повремен дожд се очекува од средината на следната работна седница. Тоа беа подготвените содржини, имајте секое добро со нашата програма.